Распишан јавен повик за учениците од основните и средни училишта на територија на Штип за доделување на награди и стипендии согласно постигнатите резултати во учебната 2023-24 година. Наградувањето ќе се одвива согласно правилникот донесен од страна на советниците во Советот на општина Штип, а учениците ќе може да аплицираат најдоцна до 14 ноември. Вредноста на повикот, односно средствата, изнесува 500.000 денари, од нив 350.000 денари се наменети за стипендии, а 150.000 денари се наменети за еднократна парична награда. Учениците кои што ќе учествуваат ќе треба да ги поднесат документите до 14 ноември и може тоа да го направат на адресата на општина Штип, Васил Главинов 4Б, и на мејл obrazovanie@stip.gov.mk. Правилата кои што се веќе воспоставени се да имаат освоено награди, како што кажавме, на меѓународно и на државно ниво. Стипендијата се доделува во времетрање од 12 месеци, за неа може да конкурираат ученици кои постигнале резултати на државно и меѓународно ниво за наставните предмети кои се изучуваат, додека за еднократна парична награда може да се пријават ученици кои постигнале успех во природно-математички и технички науки. И стипендијата која што ќе се добие, ќе ја добијат учениците, може да изнесува 3000 денари, 2500 и 2000 денари месечно во траење од 12 месеци, според ранг листата која што ќе се добие. Значи, првите три ученици добиваат 3000 денари, вторите три 2500 и третите 2000 денари. А еднократната награда, еднократната парична награда изнесува 30.000 денари. Стипендиите се добиваат како награда за освоени места, како што кажавме, на меѓународно и на државно ниво за наставните предмети кои учениците ги изучуваат во текот на годината. Додека еднократната парична награда се добива како награда за учество на меѓународно ниво, и тоа во природно-математичките и техничките науки. Еден ученик може да конкурира и за стипендија и за еднократна парична награда.